три класа, шест одделенци од вкупно 4 во основното училиште Љубен Лапеа во Аеродром. Наместо на час математика ќе прават се друго, додека да поминат 40 на минути. Родителите одлучиле да се бойкотират часот со наставничката со која подолго време имаат мака. Тврдат дека ги навредувала децата и им се обраќала со вулгарни зборови. Ги терала да стојат цел час пред табла за да видат како ја незе. И редела слаби оценки на речиси сите во одделението. А институционална реакција за сега нема. И се вика на децата, сега ќе вежбаме тишина, нема да поставувате прашања, именувања со глупав, со невоспитан, со... Нема да ги објаснувам, само ќе ги пишувам, вие треба да сватите. Две третини од децата имаат единици и не е јасно зошто. Родители се обидуваат, родителката се обидала да разговара, она почнала да вика. Нема што со вас да зборам, кои сте вие. Значи има проблеми, сите го констатираме, меѓутоа нема реакција. Имаше дете во истиот наш клас, каде што дете не му беше добро. Наставничката не му дозволи да оди во тоалет, девојчето поврати на часот, таа само дојде, мислам, биде и се замина. Формирана е дисциплинска комисија за да се потврди и на хартија дали има потреба од казни и дисциплински мерки за наставничката по математика. Маријана Панчевскова ситуација ја опиша како проблем на училиштето, а изјавата ја даде од позиција на директор. За неколку минути потоа до градоначалникот на Аеродром да ја достави својата оставка. Формирана е дисциплинска комисија која што понатаму ќе ја оцени фактичката состојба која што е во моментов, ќе определи дали има одговорност и нормално дека ќе каже кои дисциплински мерки понатаму да се превземат доколку е потребно. Градоначалникот Тимчо Муцунски вели дека уште денес ќе биде именуван ВД директор на Љубен Лапе и негова прва задача ќе биде да ја разреши состојбата. Приоритет на новиот директор, покрај решавањето и на други предизвици кои што ги има во училиштата, е прво да стави крај на оваа состојба, бидејќи и како родител имам разбирање и за родителите, многу е непријатно тоа што се случувало во училиштето и е апсолутно недозволиво по мене. Веќе е побарано советникот бирото за развој на образованието да дојде и да присуствува на часовите за да увиди каде лежи проблемот во работата на наставничката. Во меѓувреме консултиране се и инспектори од Државниот просветен инспекторат. Проблемот со наставничката заведен е и црно на бело во еден од записниците на Советот на родители на училиштето од 28 декември минатата година.